та теза која прво беше стара 100 години, најмалку, и не беше точна. Во новите услови ова беше сосема друга политичка групација која ги имаше тие идеали, барем на хартија, запишани како своји, меѓутоа се разбира немаше намера да презема терористички акти. Ајде малку да сега да се вратиме на оној период кој што вие сте личен сведок, а тоа преговорите во Охрид, оние моментите кога ќе се дознаеше дека загинале толку толку луѓе, загинале толку толку луѓе. Оно што мене ми наистина остава впечаток е како било тоа преговарано со Питер Фейт, Али Ахмет и тој триаголник, тој Бермудски триаголник, како одел. Да речеме, што мислиш, што мислите господине Пендаровски, пред Али Ахмет да нареди поставување на мина и убивање на 10 луѓе, дали му кажува на Питер Фейт, ја денеска ќе убивам 10 луѓе, дали може или не може? Ја можам да судам врз основа на она што го знам од нивните изјави. Значи, ја прво ќе дозволите дека и тие разузнавачки информации кои сум ги добивал по службена должност не можам да ги прераскажувам, бидејќи ме обврзува законот да молчам и кога нема да бидам таму. Колку години мора да молчите? За некој работи е 10, за некој е до гроб. Значи и не сакам да правам од тоа пазар, ниту да ги продам, ниту да се правам многу умен и дека ги имам сите информации. Еве неколку факти, сосема наку сосбиено ќе ви ги раскажам, од кои заклучувам дека тоа веројатно не е така. Али тоа се факти кои се кажани и изјави од нив 20-та во некои прилики. Питер Фейт вели дека од почетокот на конфликтот, од почетокот на неговите контакти со штабот на Ахмети од таа страна на Шара на почетокот, тие ги имале добиено сите топографски карти на кои биле одбележани единиците на она, каде се наоѓаат. Тоа мислам дека во една изјава го повторува и Ахмети. Дали нашите имале таа карта? Не. Добро. Не. Значи, нашите служби имаа свој податоци, каде се наоѓаат, не велам дека беа идентично прецизни или добри како овие што ги имаше НАТО. Да се согласиме, НАТО имаше прилично долга комуникација или американскиот фактор прилично долга со години комуникација со албанскиот фактор во регионот. Нема да заборавите дека само 5-6 месеци пред да почне кај нас, само што заврши во мај 2000-та заврши со познатиот договор за Јужна Србија меѓу српските безбедносни сили и ослободителната армија на Прешево, Медведжи и Бојановац, каде што исто Питер Фейт беше контактот меѓу двете страни. Тоа во нашата кафана што беше во Кумановската кафана во Европа? Европа 92 во тоа време, 93, Европа тогаш на граница беше така нареченот Кумановски договор со кој заврши бомбардирањето на НАТО, Косовската војна, односно... Една година пред кога беше тоа? Не, ова што ви го кажам, Кумановскиот договор е јуни 99-та по завршување на бомбардирање. Добро. Тука практично Србија де факто го предава Косово. Добро. И договара српската армија во наредните неколку дена да се повлече, фазно да се повлекува од Косово. Добро. Ова што ја ви го кажувам е веќе кога стартува нашиот конфликт две години подоцна, меѓутоа а Прешево Медведжа Бојановац е 2000-та. 2000-та. За помладите и оние што забораваат, во тоа време НАТО влегува на Косово 99-та во јуни со 60.000 војници, значи огромна сила, тоа што народот веројатно и не го знае, 19.000 НАТО војници во декември беа веќе во Скопје, подготвувајќи се за копнена офанзива. Подготвувајќи се за копнена офанзива, беше... ако ова гаѓањето од воздух не заврши работа. Тоа беше за нашите проститутки тогаш. Да, значи никогаш не снимале толку голема бројка на странски војници овдека подготвени да изведат напад преку копно, ако за тоа заб, добро што до тоа не дојде, иначе имаше многу. Друго е од воздух, друго е. Ќе не праша нас? Не. Не Македонија на 3 декември 99 година. Овде дојде Весли Кларк, познатиот американски генерал. А тоа беше јавна посета или? Тоа беше јавна посета. Владата на Љупче Георгиевски беше 2-3 дена на власт дојдена, значи сосема нова, потпишаа договор со кој нашата страна се согласи, може да ме прашате дали требаше или не требаше, значи постои еден член во кој вели дека македонската територија може, се интерпретирам, слободно да се користи од силите на НАТО за се што им треба во однос на логистиката према Косово. Значи може да транзитира за логистиката и за други работи. И за други оперативни потреби. Значи македонската територија беше дадена затоа што сите знаеа дека престои војната за Косово. Сакам ме прашате мене, ја мислам дека Македонија беше у ќош, многу мала, многу лоша состојба и дома и околу, и ние не можевме да спречиме еден светски фактор број 1, да му речеме нема преку наша територија. Во исто време ние сме од 99-та, постои има Вашингтонски самит на НАТО, 99-та. НАТО слави 50 години постоење и ние велиме официјално истакнуваме кандидатура за НАТО. И са тие кои им кажеш ние не ви даме да поминувате низ со што сме ние окупаторска војска или вие стварно сакате да влезете или не сакате. Така што таа тогашната влада на предводена од Љупче Георгиевски практично немаше што друго да направи освен да се согласи, али постои таков договор. Во Рамбуе година дена порано, кога се договараа србите и албанците нешто да направат без војна, идентична клаузула им беше понудена на србите, значи НАТО војската да може да поминува низ Србија, ова другиот дел од Србија, не низ Косово, како што сака, србите го одбија тоа.
по моје убедување погрешно и потоа се случуваше тоа што се случуваше. Да се вратиме на Питер Фейс, значи ми сакате да кажете дека они имале веќе контакти и знаеле мапи каде се да. Значи ова е по двете страни потврдено дека тие ги знае го знаеле распоредот на гениците. Али Ахмети тврди ден денес да го прашате. Ќе ви рече дека тие не го направиле тоа. Значи Карпалак, тие неколку вејце дека тоа се или некои одметнати поединци или одметнати групи фракции кои не биле под нивна директна воена контрола. Значи тие се иземаат од тие случаи. Тоа е негова изјава. Тоа е негова изјава. Инаку околу улогата на Питер Фейт и на другите во постои други луѓе чии имиња не се познати и не треба да бидат, кои во име на НАТО контактираа и пред Питер Фейт. Што Питер Фейт има повеќе имаше повеќе јавна улога. Имаше некои други луѓе кои на разузнавачко ниво контактираа месец два претходно и морам да ви кажам завршија голема работа. Практично мојата проценка е дека од април месец натаму целокупната меѓународна заедница се трудеше да го закочи ширењето на фронтот. Инаку она во своите планови имаше ширење на фронтот и према Прилеп, и према Струга, и према Дебар, и према Битола, и према Скопје. Тие рекоа не затоа што ќе одиме дефинитивно кон политичка солуција на кризата. Тие тука рекоа така и тоа може да се провери од која сакате страна, че меѓународниот фактор застана дека територијалната целовитост на Македонија треба да остане внатре како ќе се договориме околу промената на уставот, тоа е друга работа, меѓутоа Македонија мора да остане во овие граници. Како и кому и чија идеја и како се планираше да се реализира она славна идеја на МАНУ заедно со мислам дека Лјучи Георгиевски за подолба на Македонија? За жал, идејата за размена на луѓе и територии, колку ми е мене познато, тоа е точно еден месец пред ја да дојдам во кабинетот на Трајковски, меѓутоа од она што го знам од многу луѓе кои тогаш работеа во кабинетот, па и од него лично, таа е презентирана пред еден поширок состав на државниот врв, практично пред целокупниот државен врв тогаш, како идеја на неколку академици од МАНУ, зад кои стојат и некои други, исто така од МАНУ. Тоа беше во време на конфликтот кога имаше жртви. Тоа е мај, тогаш еден вечер го објави тоа, значи би требало да е некаде мај. Веќе имаше жртви, така? Конфликтот во мај месец, македонскиот конфликт има, грубо кажано, две полувремења. Има пауза, која не траеше 15 минути, како во фудбалот траеше еден месец. Тоа е целиот април. На втори-трети мај се отвора така наречениот втор фронт, Куманово-Липковско, Карадачкиот регион. Ова е на почетокот на отварање на вториот фронт, кога се мислеше дека работава се шири, дека ќе дојде до Скопје, во јуни дојде во Арачиново, Карши на 12 километри од сите стратешки објекти и од коридорот 10, се, и од базите на НАТО, кој беа близко, така што на аеродромот Петровец, тогаш Петровец Александр Велики, така што... Зошто ги спомнавте базите на НАТО? Затоа што НАТО беше се уште тука и со хеликоптери и со војска, како, ете, долги години, дури минатата година ние го преземавме тоа со наши сили да го работиме, Македонија беше третирана со години после завршување на Косовската војна, како земја која дава логистика за квор на Косово. Најпросто да кажам за ваша публика, се расипува тенк у Приштина, од 6.000 војски имаше на почетокот, се има 16.000, па е многу. Да. Ова бројка што има се на НАТО војници на Косово е дупла поголема од она што ние имаме комплету АРМ денес. Да. Се расипува тенк. Преку Скопје се носи у Солун, се поправа кај што се поправа, на истиот, по истиот пат се враќа назад. Чи Македонија вршеше, не знам, на почетокот знаете, имавме проблеми и со делот тие војни контингенти кои доаѓа, па шетаа по скопски кафани. Зошто ја спомнавте вие таа база? Нема валјда она да ја бомбардира таа база, не валјда тоа да им дојде како глупа идеја. Вите, Арачиново беше многу близко и до таа база. Арачиново беше многу близко до рафинеријата Окта. Арачиново беше 12 километри воздушна линија до парламентот. Арачиново е, знаете, приградска наслоба споена со Скопје, дел од Скопје. Чи ако некоја будала испука две золи, не сум сигурен дека било кој НАТО контингент, макар случајно, нема да биде таргет. Тие мора да им кажат дека ова не смее понатаму да се шири, бидејќи и Словија не сте наши непријатели и обратно, може би. Ама не смееме да ја... Она што мене ме интересира е, кога се префрли штабот на ОНА во Македонија? Во кој месец? Тоа треба да ги прашате луѓето кои беа во тоа време во штабот на ОНА, јас мислам во мај месец. Јас мислам во мај месец 2001-то, во Шипковица. И дали имаше тогаш размислување во вашиот кабинет кај претседател да се направи некој вид на десант, да се директно оди на штабот и да се ликвидираат? Предлози такви имаше од некои структури и во МВР и во АРМ, и претседателот не ги прифати. Зошто? Лете, можеме да ќе не земе повеќе време, меѓутоа кратко. Комплетната стратегија на македонските безбедносни сили од почетокот беше следна, да е поедноставно. Да, значи, укопани, ево Арачиново ќе ви кажам. Ево Ваксинце, Липковскиот крај. Чи ние бевме, ние како официален државен орган, институции, сите, војска, полиција, бевме вкопани околу селото, со мегафони ги повикувавме жените и децата да напуштат, во меѓувреме ракетиравме, бомбардиравме со топови, со хеликоптери и со авиони.
To je odlična strategija i odlična taktika, ali za Prva svjetska vojna, za Solunski front. Ako nije tvrdime, ako nije tvrdime, taj je zasmijenjen, međutom mnogo ljudi otidu, a zaradi neznanja to na ti je što odlučuva za državata. To je ubao koji će ga vidiš na televizija. Letat helikopteri, te gi pušta tije svetlički, bomb, svetlički raketi za zalažuvanje od nekoj od dole da ne gi pogodi. Jedno to takvo čineše 100 dolari, na primjer. Samo je to jedna ta svetka. Znači, užasna para se potroši. Со ова стратегија, ние го изедовме практично Телеком од кој го продавовме колку пред таа војна некој месец, војната ја изгубивме. И моравме да подпишуваме како, како држава, рамковен договор. Како требаше, кажете како требаше. Значи, гледате, ја не тврдам, да разграничиме, ја тврдам дека албанците овие права што ги добија у рамковниот договор, требаше да им бидат дадени сукцесивно во 90-тите. Да не ги тураме работиве под тепих.